Благодарам. Почитувани колеги, почитувана јавност, излегов намерно за така да ве погледнам. Не планирав да земам дискусија во врска со овој амандман, затоа што сметав дека по дефолт ќе го прифатите. Сметав дека е логично и нормално да кога некој прави закон, определени работи се испуштени, неспомнати, да се, не знам, заборавено да се споменат или не е реално согледана фактичката состојба, но затоа постои собранието, прво имаме едно читање, па второ читање со цел да имаме поквалитетно законско решение. Во интерес на јавноста, јас ќе го прочитам уште еднаш она кое што се бара со амандманот, а тоа е во членовите, во член 19, став 2, 3 и 4, да се сменат и да гласи: заради спречување, односно отстранување на негативното влијание врз животната средина и здравјето на луѓето, после завршување на работното време, за време на викендите и празниците се воведува пасивно и активно дежурство. Стратешкиот годишен и месечен план и програмата за инспекцијски надзор на животната средина ќе обезбедат инспекторите за животна средина задолжително да покриваат целата територија на Република Македонија во тек на работно време и со пасивно и со активно друштво постојано. За пасивно дежурство ќе се смета сето време надвор од редовното работно време на инспекторатот во кој треба да биде достапен и подготвен веднаш да одговори на повик. Ова намерно излегов да ви го прочитам, почитувана представник од владата, бидејќи навистина јас сум убеден дека не разговараме за ист амандман. Нема никаква логика, ниту правна, ниту политичка, а најмалку поврзана со заштитата на животната средина и природата, да државата се остава без инспекции. Образложението дека немаме средства, дека тоа се коси со некој закон за административни службеници и така натаму, едноставно не држи. За жал, во овие 30 години државност, независно кој управувал со државата, факт е дека квалитетот на воздухот и на животната средина од ден на ден се полоши и полоши. И исто како што е и факт дека вашата политичка партија како дел од коалицијата која што ја предводи државата, едно од главните ветувања ви беше почиста животна средина. Исто како што е и факт дека ако ставиме црта и резиме после 5 години, нешто не е почиста, туку е понечиста животната средина во Република Македонија. И сега како опозиција, ние велиме, добро, во Република Македонија ѓаволот одамна ја однесе шегата, дајте да имаме 24 часовна контрола. Ако ние од 150.000 администрација не можеме да обезбедиме луѓе кои што на вистина нешто ќе работат и ќе си ја заработат својата плата, тогаш на вистина имаме сериозен проблем како држава, а вие уште поголем како влада. Ако не може да изнајдете луѓе да го покриваат инспекцијскиот надзор, а при тоа кога ќе отворите буџет ќе видите дека само во вашето министерство бројката за привремено вработување е во милиони, за договорни услуги е во милиони денари, тогаш ја ви го поставувам прашањето како граѓанин пред се, потоа како пратеник, кои ви се вас приоритетите како животна средина? Дали вие воопшто имате приоритети што е важно за функционирањето на вашето министерство? Имавте еден министер пред 2 години кој што велеше како со граѓаните не се бавел. Садува дураки. Така беше. Сега гледам, вие тоа не го кажувате, ама го покажувате. Дека и вие со граѓаните не се бавите. Со потребите на граѓаните, ич. Јас не знам таму кога седите на седница на влада и кога ќе кажете, господа, имаме сериозен проблем во државава, од петок попладне до понеделник наутро, никаде немаме инспекција, бидејќи немаме луѓе. Најголем потрошач на ова општество е јавната администрација. Партиските војници кои што ви се вработени, ќе морате да им кажете, одете на терен. Ќе морате да им кажете, морате да си ја работите и се заработувате платата. Не може сите дома да седат и да земаат плата. Не може загадувачите оро да играат годиниве наназад. Не може, имаше тука, ги разговаравме и други детали од типот на се запалило нешто, гуми палеле и улје, додека дошла, дека пријавиле граѓаните, додека дошла инспекцијата, тоа веќе завршена работа, никогаш не се открило кој загадува и каде загадува. Значи, зборувам за најситни работи. Овие крупниве загадувачи идат денеска,
подмируваат како што треба и се загадуваат поштено. Не можеме како граѓани да се надеваме на правда. Ова е правда. Човеково право е здрава животна средина, чист воздух. Мене ми е јасно дека тоа не се прочистува вака. Не може да кажете, почитувана, дека немаме средства за тоа, или не може да се криете позади закон за заместителни службеници. Не може. Па само ки премиерот под палката имате за година и пол 20 милиони евра договорни услуги. Нека ви дае пола милион и секаде ќе има. Сакам да ви кажам, да бидеме реални, да бидеме објективни, да имате слух како вода за потребите на граѓаните. Оставете ги тие неридненска. Тие не се движат меѓу граѓаните. Дајте направете нешто добро за животната средина. Дајте дека има инспекции 24/7. Прифатете ги амандманите. Луѓето да се бидат прва, втора, трета смена на работа. Нека има и джипови, купете импулс ако треба, ама да има резултати. Овака плаќаме, нема резултати, е се полошо и полошо, а вие имате се поголем и поголем буџет. Вие сте се поголем и поголем потрошувач. Затоа излегов да ви кажам да се премислите. Ако треба и 5 минути пауза ќе дадеме, консултирате се со министерот. Искрено да ви кажам, физиономијата му заборавив, пошто не доаѓа во собраниево. Консултирате се. Човечки амандманот, добар амандманот, да се прифати и да видиме како може да направиме подобар закон. Да тргнеме политиката, да гледаме што е потреба на граѓаните, бидејќи на крајот на денот, кога си одиме дома, и јас и вие сме обични граѓани кои што дишат необично нечист воздух. Благодарам.